Дали Джордж мора Буш, да остане некоја дали таква. Джордж Буш во моментов е најмокниот масон во светот? За татко му знам, уште пред да биде избран за председател, нели кој беше директор на американската ЦИЕ, имаш информации дека е масон. За младиот Буш не знам дали е. Затоа ја прашам дали е во моментот најмокниот масон. Уште 2-3 месеци до душа, меѓутоа дали е се уште најмокниот масон? Многу од, како што и вие знаете, многу од голем број или поголем број од председателите на Соединетите американски држави биле масони. Па дури самиот град Вашингтон, по некои информации, Па, по интернет, вие велите интернет, еве проверив нешто на интернет, се е граден во таа форма на триаголник, што е едно од заштитните знаци на масонеријата, не знам, Белата куќа, Capitol Hall и така натаму. Укажува дека самата структура на градење на американска држава почива на таа Андерсонова конституција која вие тука пред вас претпоставам имате во прилагодена на македонски услови. И дали токму поради тоа што најмокната светска држава во моментов пред 2 или 3 века е градена како масонска држава, доаѓа целата таа приказна пикантерија, езотерија или како да ја наречеме, дека всушност масоните владеат со светот. Ако владеат со Америка, ако направат држава тамо кај што се најмокни моментот во светот, тоа е прашање на техника како ќе завладеат и со остатокот од светот. Апсолутно сте во право дека Па добро да се согласиме, фала Богу, после 40 на минути. Америка и врзано со еден од најпознатите масони во историјата, Џорџ Вашингтон, е врзано нели со масонската организација. Поставувањето на градот Вашингтон апсолутно обилува со многу геометриски форми кои што се влечат и се може да прикажат таа масонска символика. Сте летали ли со хеликоптер над Вашингтон? Посебно чисто тоа да го видите? Јас сум имал прилика да гледам неколку работи во врска со тоа. Импресивно делува тоа кога се види на снимка. Посебно филмовани материјали во Џорџ Вашингтон Меморијал, масонскиот храм во кој што се наоѓа во Александрија, нели веднаш до градот Вашингтон. Долго време постоеше тој спор помеѓу македонските масони и македонските евреи околу локацијата на улицата Орсен Николов, која прва македонската влада им ја додели на македонските масони за изградба на нивниот храм, меѓутоа на крај сепак таа локација им припадна на македонските евреи. Господине Груевски, кој ви е прашал од сите тие познати масони во историјата, со кого би сакале најмногу да се идентификувате? Кој е тој масон со кој Живко Груевски, големиот мајстор на големата масонска ложа во Македонија, би сакал да се идентификува? Па, идентификување. Па добро, еве, да речеме, кој најмногу е преисреќен дека бил во истите тие масонски организации во кои сте вие? Морам да кажам дека една од последните може би изјави или настапи кои што мене ме задоволија беше, ми направија масонско задоволство во смисол на согласување со таквите ставови, беше изјавата која ја даде или обраќањето кое што го имаше францускиот председател Жак Ширак 2003 година, мислам, обраќајќи се по повод 275 годишнина на француската масонерија во Франција. Масон е францускиот председател? Да. Па добро, не мора толку да се плашите да кажете тоа. Не, податок. Реков дека се обраќаше на 275 ова само го процедивте низ уста. Прослава од масонеријата во Француска. Today, there are almost 3 million Freemasons worldwide, forming the world's oldest existing secret society. Many are educated men, civic leaders, movers and shakers in their communities. Some of the world's most successful men have been members. Winston Churchill, Henry Ford, Duke Ellington, the philosopher Voltaire and Mozart were all Freemasons. Што е полесно, мислите, дека ако сте масон, би станале председател на Америка или ако не сте масон? Па, тоа се хипотетички некакви варијанти и можности на разни одговори. На хипотетички анализи. Влијанието на масонеријата е големо. Затоа ве прашувам. Тоа е неспорно, мислам.
Значи во ова можеме да се согласиме. Значи влијанието можеме на да се масоните е согласиме големо. затоа што влијанието постои, Тоа што не неспорно можеме е. да се согласиме е дали масоните владаат со светот. Вие еднаш рековте владаат, после се препишманивте, а мислам цело време дека владаат. Па не можат да владеат, не може никој да владее со светот. Зборувате за независни држави кои што функционираат, некаде може да има поголемо влијание, некаде може да има помало влијание. Ако соберете 50 на луѓе кои вредат со билиони, билиони и милиарди на долари, тоаш не можеме да кажеме дека не се луѓе кои владеат со светот. Па да, меѓутоа има голем капитал. Ако Џорџ Буш во време на оваа финансиска криза, од 5 први телефони кои ги свртил 3 на влијателни банкари кои се масони, и тоа не можеме да го негираме дека е факт. Можно е и ништо лошо во тоа, меѓутоа... Јас само цитирам американски влијателни неделници и дневни вестници. Јас ништо не кажам надвор од тоа. Не сум бил присутен, не знам како тоа функционира, меѓутоа читам и можам да репродуцирам. Само го гледаме, истото го зборуваме, го гледаме од различен агол. Па тоа е добро. И нормално е да масоните тоа го направат. In the summer of 1791, the president hired a Revolutionary War veteran, Major Pierre-Charles L'Enfant, to work on the design of the city. L'Enfant's plan would reflect Washington's deepest beliefs, starting with the Freemason president's insistence that the district be set on an exact 10-mile square. Дали не се плашите дека можеби луѓето со кои сте вие пријатели, а не се масони, кои ќе огледат ово интервју, нема да рече, знаеш, можеби е непријатно со Живко Груевски да седиме во кафана, бидејќи после ова интервју кај што тој е деклариран како големиот мајстор на македонската ложа, можеби и нас ќе не сметат за масони. Дали не се плачете дека можеби ќе влезат некои од вашите пријатели, познаници, бизнис партнери, луѓе со кои соработувате, бидејќи сите од вас си имате еден нормален живот и една нормално бизнис функционирање во Македонија, дека можеби ќе помисла дека е можеби време, еден период од 3 или 4 месеци дека ова не се заборави да не комуницираат со вас. Тоа би бил нивни избор, апсолутно. Свесен сум дека се можни различни реакции. Никој не ме присилува да ова го правам што сега го правам. Го правам затоа што длабоко верувам во исправноста на ваквиот пристап. Ни еден масон досега не си има појавен. Ова е апсолутно ексклузивно. Прво појавување на големиот мајстор на македонската овој голема ложа. Дори ми е непријатно некош кој поставам и непријатни прашања, бидејќи навистина знам каква ексклузива имам во раце, имајќи ве вас во емисија, бидејќи во изминалите 15 години без малку сите мои колеги се обидува да го донесат големиот мајстор. Сум се обидувал јас да донесам барем едно 10-15 масони, вклучително и првиот мајстор кој е зет на големиот комунистички функционер, како што го почнавме разговорот, и на крај ве доби вас и дојдовте во емисијата во Центар, и јас ви благодарам што дојдовте во оваа емисија. И то, зошто сега? И второ, како најдовте храброста да се појавите? Тоа навистина е рискантен чекор. Длабоко масонски се моите мотиви. Повторно, мислејќи дека... А не можам да ве разберам, бидејќи не сум масон, затоа. Зборувам во интерес на братството и на еднината на братството. Без никакви лични желби за лична промоција, што во дадениот случај би било одраз, ако би било тоа така, би било одраз на една моја лична внатрешна неисполнетост или некоја моја лична духовна сиромаштија. Не се чувствувам таков, духовно сиромашен или неисполнет. Немам потреба од мој сценски настап за овие теми. Туку, како што реков, длабоко верувам дека јавноста на Македонија заслужува да масоните во Македонија не бидат цел сами за себе, да бидат затворени во своето друштво. Тие имаат одговорност према оваа држава во која живееме. Одговорноста е да бидеме активни чинители на процесите кои што одат, еволутивните процеси во нашата држава. Останете со нас и по рекламите, во проследите финалето на нашето вечерашно досие и ексклузивното интервју со големиот мајстор на македонските масони, господинот Живко Груевски. Останете со нас и по рекламите.